Нема здрави луѓе без здрави заби, тврдат стоматолозите. Основата на здравиот организам лежи во таканареченото орално здравје, односно здравјето на забите и на целата устна шуплина воопшто. Најповеќе треба да се обрне внимание на едукацијата на популацијата за грижа на сопственото орално здравје, бидејќи ако се нема орално здравје, тогаш се нема целосно здравје на комплетниот човечки организам. Но токму со грижата за забите како нација не можеме да се пофалиме. Проблемите се во фактот што генерално во општеството материјалниот стандардот на популацијата е многу низок, од прва страна. Второ, едукацијата, сепак за оралното здравје, за основните орално-хигиенски режими и така натака, сѐ уште не е на некое завидно ниво. Поради ова, експертите по стоматологија инсистираат на поголема превенција и едукација на населението, но и на самите стоматолози. Од различни земји кои што доаѓаат и кои што ни го пренесуваат нивното клиничко и научно искуство и современите аспекти во стоматолошките дисциплини. Од друга страна, ова претставува извонредна можност да видиме докаде сме ние со нашите интервенции во рамките на стоматологијата, до кое ниво, што како новина можеме да го употребиме, да го имплементираме, а исто така да овозможиме и посовремен пристап и во едукацијата на нашите студенти на стоматологија. Дел од напорите на Факултетот за медицински науки во поголема едукација беше и денешново предавање, посветено на грешките при лекување на забите и начините на нивно коригирање, што се одржа во Штип. На истото, покрај професори од Штипскиот факултет, беа присутни и предавачи од Романија и Србија. Вакви семинари во организација на Медицинскиот факултет, одсек дентална стоматологија, се организираат по шести пат.